Почитувани, владата, покрај низата штетни политики во последно време, наголемо почна да ја промовира и стратегијата за интеграција на мигрантите, која има за цел Република Македонија да се претвори во една голема мигрантска населба, каде трајно ќе се сместат голем број бегалци и мигранти од различни подрачја. Владата донесе стратегија и акционен план за период од 10 години, со кој на мигрантите со средства од државниот буџет ќе им обезбеди олесната постапка за државјанство, домување преку изградба на згради, станови и цели населби низ Македонија. Хуманоста на нашиот народ, кој покрај економските тешкотии во минатото, никогаш не бил доведен во прашање. Тоа сме го докажале во многу наврати, со срдечна помош на секого. Но со овие потези на владата, опасно се доведува во прашање целокупната демографска, безбедносна и економска состојба на земјата. Би сакале да прашаме: зошто за клучни прашања, а посебно за оваа, не побаравте одобрување од граѓаните на Македонија? Се согласуваме дека морална обврска е да се помогне на овие на кои помошта им е потребна, но не по цена на жртвување на квалитетот на животот на граѓаните. Сите гледаме дека многу поголеми и побогати држави од Македонија се соочуваат со страшни предизвици и огромни потешкотии во интеграција на мигрантите во системот. Замислете што ќе се случи кога Македонија за краток временски период ќе се соочи со стотици илјади мигранти кои од неа ќе побараат да ги вдоми, образува, вработи и целосно да ги имплементира во системот. Во планот предвидовте и квоти по кои мигрантите и бегалците систематски да се сместуваат во општини низ Македонија. Но да ве прашаме, дали вие претходно направивте сериозна проценка и ги консултиравте општините? Како и останатите, така и општина Куманово нити има можност, нити ресурси да обезбеди сместување на мигранти како што налагате. Кои се гаранции дека нема да се згрози безбедноста, работните места на граѓаните, дека нема да се зголемат даноците и останатите давачки и сето тоа на сметка на наметната од надвор обврска да ги задржи во предворјето на Европска Унија мигрантите кои Европска Унија не сака да ги прими? Силно да ви нагласиме дека граѓаните на Македонија треба да се нашиот приоритет во вработување, социјална заштита, домување и во сите сегменти од животот. Бараме владата на СДС да ја повлече оваа несериозна стратегија која ќе го дестабилизира економскиот и безбедносниот систем и да ги пренамени средствата во Куманово за граѓаните на Куманово. Да им помогне на младите брачни двојки, социјално загрозените семејства, безрешено стамбено прашање. Се надеваме дека со пренамена на средствата ќе обезбедите повеќе места за сместување на дечиња во детските градинки и ќе овозможите повеќе работни места за граѓаните во Куманово, бидејќи сериозна држава треба да ги решава проблемите на граѓаните. Затоа, како советничка група, во име на граѓаните, бараме подитно да се закаже седница на Совет на општина Куманово, каде ќе се расправаат за стратегијата и акциониот план на владата за интеграција на мигрантите.